Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, господин Зоран Заев, почитуван градоначалниче, господин Сашо Јанковски, почитувани присутни. Денес, заедно со премиерот Заев, сме во посета на општина Вевчани, каде извршивме увид во активностите кои се спроведуваат за реализација на еден од низата на проекти во проектот за развој на конкурентноста во туризам, еден центар, еден туристички производ, туристички центар Вевчани, кој што, како што кажав, е дел од проектот за локална и регионална конкурентност, кој се спроведува во заедничка соработка помеѓу Владата на Република Северна Македонија, делегацијата на Европската Унија и Канцеларијата на Светска банка. Во рамките на целиот проект се спроведува вкупно 57 подпроекти, а овој подпроект во Вевчани е во вредност од речиси 1 милион евра, од кои преку проектот се обезбедени 840.000 евра, а околу 150.000 евра обезбеди самата општина, поголем дел во нефинансиски, а дел во парични средства. Средствата се наменети за реконструкција, адаптација и пренамена на еден напуштен објект во туристички центар, односно комплетно опремување со мебел, бела техника и компјутерска опрема, фитнес опрема и функционално уредување на туристичкиот центар со цел зголемување на атрактивноста на дестинацијата и подобрување на искуството со кое ќе се здобијат туристите при посета на општина Вевчани. Проектот за локална и регионална конкурентност, со кој се реализираат 57 подпроекти во 10 туристички дестинации и кој е во вкупна вредност од околу 21 милион евра. И програмата ТАВ, со која започнува со реализација вкупно 94 инфраструктурни проекти во речиси сите општини во вредност од речиси 50 милиони евра, се одличен показател дека оваа влада, како ниедна претходна, е насочена кон рамномерниот регионален развој и обезбедување на подобри услови за живот на граѓаните и поквалитетни услови за локален економски развој на стопанството низ целата држава. Посветени сме на исполнување на реалните потреби и подигнување на животниот стандард на граѓаните во целата држава. Нашиот фокус и понатаму ќе остане на тоа да го поттикнеме локалниот економски развој, особено во оние општини и средини кои имаат потенцијал, а биле запоставени за жал во минатото. Да ги унапредуваме и доближуваме условите за живот во сите различни локации во Северна Македонија, но и да создаваме можности за младите да креираат сопствен бизнис, тука да ја градат и да ја гледаат својата иднина. Се надевам дека овој проект ќе донесе уште повеќе туристи и уште побрз развој за Вевчани, а со тоа секако и бенефит за луѓето кои живеат тука. Благодарам.